Во студиото на Телма ни е Патриција Ди Џовани, таа е претставник на Уницеф и наша Телма е менталното здравје. И тоа менталното здравје на децата и на адолесцентите и всушност нашата тема е ментално здравје, менталното здравје не засега сите. Заради тоа што ако според истражувањата на Уницеф децата и адолесцентите имаат проблем во однос на менталното здравје, тогаш секако тоа ги засега и нивните родители, па и баби и дедовци, односно целото општество. Патриција Ди Џовани, добро утро, ви благодарам. Заедно со неа секако е Игор Стефановски во улога на преведувач. Добро утро за обајцата. Првото прашање, заради тоа што имаме време до 8:10 за овој разговор, што се подразбира под ментално здравје и како всушност тоа влијае врз децата? Number one, dobro utro. Добро утро. Dobro utro, Katarina. Mental health is for us the ability for all human beings to process information calmly and properly. We're open to new information. We are able to process feelings, process thoughts, and it's not the what we're doing, it's the how we're doing it. Добро утро, Катерина. За нас ментално здравје представува процесот според кој ние ги процесуираме информациите и како тоа го правиме на начин кој што е спокоен и соодветен. И ние тука мислиме на процесуирање на чувства, на мисли, и прашањето што се поставува е што се случува, а не како тоа се прави. Така, да. Кои се наудите она што е најможеби загрижувачко заради тоа што знам некои од наудите на истражувањата на Уницеф за менталното здравје. Само еден податок беше навистина фрапирачки дека секое трето дете, односно адолесцент, помислува на самоубиство. Okay, so let's calm down a little bit. There are some concerning results of the study, but first off, let me talk about, there's two studies. We did them with our wonderful partners, the wonderful team over at the University Clinic for Psychiatry. Можеме малку и да ја спуштиме топката, не се толку вознемирувачки резултатите. Да, има секако резултати што загрижуваат, но прво да објасниме дека имаше две студии. Првата студија ја работевме заедно со прекрасниот тим од Универзитетската клиника за психијатрија. So the two studies were done with adolescents, 15 to 18, through selected schools, and with what we call perinatal women, so women who have either given birth, are pregnant, up to 1 year after the baby. Значи, двете студии беа со првата целна група беа адолесценти, односно лица на возраст од 15 до 18 години, и втората беа жени во перинатален период, односно тоа е периодот на кога жената се породила, малку пред породувањето и до првата година од животот. So for that first study, adolescents, we found that 30% reported having feelings of depression, not necessarily suicide. Во однос на првата студија со адолесцентите, наудите кажуваат дека околу 30% од испитаниците пријавиле чувства на депресија, но не и суицидалност, односно самоубиствени намери. And according to the science, not all suicide thoughts are acted upon. Науката исто така вели дека не сите суицидални намери биваат извршени. But we have to take it seriously, of course. Но секако ова прашање заслужува сериозен пристап. And then 42% of adolescents reported that they felt extreme anxiety. 42% од адолесцентите, испитаници, пријавиле екстремно чувство на вознемиреност, анксиозност. And we found that there was a difference between boys and girls. Girls were 6 times more likely to report. And I want to be clear about the language. They were more likely to talk about their feelings than boys. И најдовме огромни разлики помеѓу момчињата и девојчињата. Кај девојчињата 6 пати
беше поголема веројатноста и честотата на пријавување. Значи, тие се склони, по-храбри, по-волни да пријават и да раскажат за тоа што ги мачи. And out of all those kids, out of all those adolescents, those young people, half reported that they would like help, but they didn't look for help. А од сите тие испитаници, млади луѓе, 50% или половина пријавиле дека им треба помош, но дека не би побарале помош. So maybe in the next study we do, that's a question that we can ask. We can guess why, but it was a big study. It's also very exciting because it's the first one that we know of that was done in the country. So it will set a baseline for future work in this area. И така што ова ни остава можност во иднина да правиме нови истражувања за да одговориме на прашањето зошто е тоа така. Ова навистина беше една голема студија и представува една одлична појдовна основа за доразјаснување на работите преку идни студии. Така е, да. If I can just mention the women, the perinatal women, 27% reported experiencing depression. 27 again, I know, I just saw your face, it's the same face I make. And another 27% reported depression. And out of those, half were already showing signs of not really bonding with the baby, which is quite important to development. Во однос на жените испитанички кои што беа во перинатален период, 27% од нив кажаа дека изјавија дека страдаат од депресија. Јас направив иста таква гримаса како и вие кога ја чув таа бројка прв пат. Половина од нив пријавија и дека не развиле она блиско чувство со бебето, како што се очекува, нели, таа поврзаност помеѓу мајката и бебето во првите денови од животот. Да. Сакав да прашам какви се истражувањата или колку други истражувања има во овие барем соседни земји. Дали можеме никако да направиме компарација? Како стојат таму работите? I don't know. I've been focusing on this country so much. I think we're one of the first. We're definitely one of the first. I know that Unicef in the region's been talking about mental health for quite some time, and it's come out of some of the stresses that we all experienced in COVID. And young people themselves in this country were quite demanding, at least to me personally, asking if Unicef can help in this area. So I'm sorry, that was a difficult question. I should have known the answer to that one. За жал не би можела да ви кажам, не го знам тој податок, меѓутоа ќе кажам дека ние бевме едни од нашата канцеларија овде, бевме едни од првите на Балканот кои што направи едно вакво истражување. Уницеф полага големо внимание на менталното здравје и сето тоа е поврзано со сите оние стресови што ги доживеавме за време на пандемијата на COVID-19. А инаку сета ова се роди благодарение на младите луѓе кои што ми се обраќаа мене лично и бара да се направи едно вакво истражување. Така е, да. Што треба да се направи всушност за да се обезбеди поддршка на децата и на семејствата, секако заедно, нели, заради тоа што менталното здравје не засега сите во однос на менталното здравје. Thank you. That's a very good question, and especially recognising that everybody needs to be helped. Of course, as UNICEF, we're focusing on children, but if their parents don't have mental health, they can actually still affect. So we have, in the past few years, a few programs that we're already doing, and we're hoping that at our conference tomorrow on mental health and adolescence, that we can really tie down with all the stakeholders, the government, community groups, others, professionals, what can be done, and I'll go to what can be done in a second. Ви благодарам на одличното прашање. Знаеме дека секој е засегнат од менталното здравје. Ние како организација, како Детски фонд при Обединетите нации сме фокусирани на децата, но знаеме дека и
менталното здравје на родителите игра голема улога и за менталното здравје на децата. Во тој поглед имаме неколку програми за кои што би сакале да најавимете дека на утрешната конференција за ментално здравје и адолесценти, на која што ќе присуствуваат представници на голем број засегнати страни, ќе објавиме кои работи можеме да ги направиме, сега ќе се надоврзам на тоа. So some of the things we've already done is that we've trained over 700 teachers and school staff to identify stress in kids, mental health issues in kids, and help in that process. We've also trained some of the social workers in recognising their own burnout so that they can deal with their own effects on mental health. We've got 2 helplines that we supported. One is already independent from Unicef, which I hope everybody's heard about and can call if they feel a little bit not well. And we also have a parenting app called Bebo, which also addresses some of the stresses of parenting and what to do to make your child feel more safe, more healthy in all ways. So I would encourage people to download Bebo as well and see that. And then I'll tell you what we can do. Значи, што имаме досега направено, ќе кажам, имаме обучено околу 700 наставници за тоа како да препознаат деца кои што развиле или би можеле да развијат поради околностите значи симптоми на проблеми со менталното здравје. Имаме обучено освен наставници и социјални работници како да работат на сопствениот така наречен burnout синдром или синдром на прегорување поради својата работа. Имаме отворено 2 телефонски линии за помош во случај кога некому му треба помош. Едната од тие линии е сега целосно независна од Уницеф и се надевам дека таа е веќе добро позната меѓу населението, на која што може да побараат помош. И имаме развиено една родителска апликација наречена Бебо, каде што може родителите да ја даунлодираат, да ја симнат и да таму може да најдат многу корисни информации. Ова беше што досега сме направиле, а сега ќе се надоврзаме тоа што можеме и во иднина да направиме. There are 4 things that we'd like to encourage and we're hoping comes out of the conference tomorrow. One is we need to really address the stigma around mental health and even talking about mental well-being. It's not something that the community is comfortable talking about, and we need to bring it out into the open in order to address it. So that's one of the most important things. I think that if we can all just start talking about mental health in a really productive way, like we talk about when we're sick. We go to the doctor and nobody says anything. So if you're not feeling well mentally, you should be able to just go to a doctor or do something what it takes. So the stigma is number 1. Do you want me to stop or do you want me to keep going? You can keep going. Имаме само уште кусо време, затоа можеме да. Okay. Number 2 is resources. We really need a lot more resources. We need the government and others to provide us with more services, more workers, and more training for the people that are already in the system. And that's in 2 areas. One is in the community and with families. We need to support families in particular. We need to give parents the skills that they need. And the other one is all the workers, all the teachers, the doctors, the nurses, the social workers. They also need to be trained and know how to handle their own mental health and then pass on good mental well-being to others. Значи, она што прво и најпрво треба да биде адресирано е стигмата поврзана со менталното здравје, бидејќи знаеме дека менталното здравје многу влијае на добросостојбата на поединецот и затоа мора за ова прашање да се разговара отворено, да не биде стигматизирано, да имаме еден продуктивен начин како постапуваме, исто како и со секоја друга болест, да се јавиме на лекар, се јавиме за помош, да не биде тоа никаква стигма да се пожали човек на ментални проблеми и да отиде до соодветна институција и до соодветни професионалци. И второто, треба да се надеваме дека сите овие работи ќе бидат кажани на утрешната конференција. Ресурсите треба да се зголемат, ресурсите што треба да ги обезбеди владата. Мислиме тука на разни сервиси, на повеќе професионални и стручни работници со цел да им се помогне на семејствата,
но и да им се помогне на практичарите кои што работат во ова поле, социјалните работници, наставниците и така натаму. Да. Еве ни вела дека немаме веќе време, ова е тема на која што секогаш може да се навраќаме. Ви благодарам за споделените искуства. Се надевам дека утре на конференцијата ќе продолжи само работата на Уницеф. Беше ова уште еден осврт за една навистина важна тема, менталното здравје, која не засега сите